днешниот дневник на ТВМ ќе гледате. Ќе се прави супер вештачење за случајот со родилката од Дебар. Државниот пазарен инспекторат ги подсетува работодавачите дека утре е неработен ден, најавува контроли. Градската библиотека и читателите го одбележаа светскиот ден на книгата. За идните средношколци и студенти, сајм за образование и кариера во Младински центар Охрид. И годинава Великденски базар на площадот Крушевска република. Со дневникот започнуваме по временската прогноза. Останете со нас. Во Охрид денес имавме облачно време со врнежи од дожд и максимална дневна температура од 10 степени Целзиусови. Во среда во северните, источните и централните делови на Европа ќе превладува умерено облачно, студено и нестабилно време со врнежи од дожд. Врнежи од дожд се очекуваат и во поголем дел од Апенинскиот и Балканскиот полуостров, а во областа на Алпите и на југот Скандинавскиот полуостров со врнежи од снег. Во западна и југозападна Европа претежно сончево време со појава на локална облачност. На Балканскиот полуостров утре ќе превладува умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дожд. Во источните и крајните јужни предели ќе превладува претежно сончево време со појава на локална облачност. Максималните дневни температури ќе се движат во интервал од 9 до 22 степени. Во Македонија во среда ќе превладува претежно сончево време со појава на локална облачност. Ќе биде ветровито и потопло. Во попладневните часови зголемување на облачноста, која што во доцните попладневни и во вечерните часови ќе услови развој на нестабилно време со врнежи од дожд. Ќе дува до умерен југозападен и југоисточен ветер, кој што ќе достигне брзина до 25 км на час. Минималните температури од 2 до 11 степени, додека пак максималните дневни ќе достигнат од 11 до 23 степени. Во Охрид во среда ќе превладува претежно сончево време со појава на локална облачност, а во доцните попладневни и во вечерните часови со услови за врнежи од дожд. Ќе дува засилен југозападен ветер, минималната температура од 7 степени, додека пак дневната ќе достигне до 16 степени. Во Охрид во четврток во утринските и предпладневните часови нестабилно време со врнежи од дожд, кои што попладне ќе престанат и ќе превладува претежно сончево време со појава на локална облачност. Минималната температура од 7 степени, додека пак дневната ќе достигне до 12 степени. Во петок по свежото утро и температура од 4 степени. Во текот на денот претежно сончево време со појава на локална облачност и максимални 15 степени. Во сабота умерено облачно време со повремени сончеви периоди и дневна температура до 18 степени Целзиусови. Гледавте Метео на ТВМ во соработка со Трпе Инвест. Тамаро е 25 години охридски водички лидер и препознатлив бренд. Обуките од менеджерскиот тим се доказ за максимална посветеност кон вработените. Тамаро Холдингот се грижи за организацијата и на време пренесените информации кои отсликуваат тимската работа. Секој успех на вработениот е успех и на компанијата. Маркетите располагаат со производи со висок квалитет, од секакви брендови, по одлични цени. Вкусните печива од Анабела пекарата се веќе омилен појадок на ново потрошувачи во Охрид. Анабела кујната услужува голем број на потрошувачи и компании. Рибарата е секогаш снабдена со најразлични видови на риба и морски плодови. А месарниците располагаат со свежо месо и месни производи во секое време. Уживајте во својот охридски домакин. Тамаро, повеќе од маркет.
Добар ден. Прво издање на дневникот на ТВМ. Со супер вештачење од судско-медицинскиот одбор при медицинскиот факултет Скопје, ќе се утврдува дали лекарите од Струшката болница имаат одговорност и постапиле несовесно приликување на родилката од Дебар, која при породување во 2020 година останала без три органи – бубрек, јајници и матка. Поради неусогласување на двете спротивставени вештачења, едното изготвено од Институтот за судска медицина, а другото од одбраната од технички советник за случајот со родилката од Дебар, која при породување остана без три органи, судот издаде наредба да се прави супер вештачење. На денешното ручиште беа сослушани вештаците од судска медицина и техничкиот советник. Наспроти тврдењето на техничкиот советник Драге Дабески, дека лекарите немаат одговорност, вештаците од судска медицина останаа на ставот, дека несоодветната нега од страна на здравствениот тим довел до животозагрозувачка состојба кај родилката. За жал, законот е таков како што е, возможува да вештачење од вештак поединец се споредува со вештачење направено од институција и тројца професори, а со тоа му дава право на судот да побара изготвување на супер вештачење кога имаме спротивни вештачење. А не се усогласи едноставно во однос на настанување на последиците кои ги има оштетената. Значи имаат своти ставени мислења за начинот на кој е водена целата нега. Оштетените очекуваат дека по супер вештачењето, кое ќе го прави судско-медицински одбор, конечно по две години судски процес ќе стигне правдата. Судско-медицинскиот одбор при медицинскиот факултет е чином составен од 19 лекари од различни профили, од различни области на медицината. И тамо се бира, тоа се навистина медицински умови. Значи, јас верувам дека тие луѓе солидно и квалитетно ќе си ја извршат својата работа и не се сомневам во квалитетот на супер вештачењето. Едва чекам да дојде крајот и вистината да излези не само за мене, туку и за сите жени во Македонија, да не молчат и да не запираат кога има лекарски грешки. Според обвинението, прво обвинетиот доктор Мухамед Асани, неговиот син Блертон Асани, специализант по гинекологија и трето обвинетата Лилјана Јовановска, се товарат за тешки дела против здравјето на луѓето и примена на неподобни средства при лекувањето. Државниот пазарен инспекторат ги подсетува работодавачите дека утре е неработен ден и најавува контроли. Државниот пазарен инспекторат им укажува на сите работодавачи дека согласно заклучокот на техничката влада на Република Северна Македонија, деновите 24 април и 8 мај 2024 година се неработни денови за сите граѓани на Македонија. Работодавачите во наведените денови не треба да извршуваат дејност со исклучок на оние работодавачи каде работните процеси заради својата природа не можат да се прекинат. За наведените денови, Државниот пазарен инспекторат ќе воведе дежурства и преку Државните пазарни инспектори ќе контролира дали заклучокот на техничката влада се почитува од страна на работодавачите, се вели во сообщението од инспекторатот. Во Националната установа библиотека Григор Прличев, денеска на пригоден и свечен начин, вработените заедно со читателите го прославија 23 април, Светскиот ден на книгата и авторското право. На настанот беа прогласени најчитателите во категориите возрастни и деца, највозрастниот и најмладиот читател во 2023 година. Директорот на библиотеката магистер Милчо Јовановски се осврна на работата на установата во текот на изминатите 365 дена. Христина Петреска за една година прочитала дури 139 книги. Таа денеска во Охридската градска библиотека беше прогласена за најчитателка за 2023 година, а по повод одбележувањето на Светскиот ден на книгата 23 април. Омилена литература ми се драмите и романсите. Најмногу почнав да читам во време на короната, кога беше све затворено и имавме повеќе слободно време. Публиката сакам да им порачам повеќе да читаат, дека со една нова книга стекнуваме едно ново патување, секоја книга едно ново патување и со тоа си го збогатуваме вокабуларот.
Од околу 1500 активни членови во Охридската библиотека покрај Христина, над 100 книги минатата година прочитале и Марија Петковска и Јорданка Митановска. Додека пак во Одделението за детска литература, млади најчитатели се Јована Снегарова, Бисера Ангеловска и Ивана Слимовски. 92-годишната Благородна Тасевска е највозрасен зачленет читател во библиотеката, а најмлад читател е малечката Маја Наумовска, родена 2022, која на денешната свеченост на градата ја прими во придружба на родителите. На свеченоста беше прогласен најдобриот млад библиотекар Бојана Башовска од Основното училиште Свети Наум Охридски од Пештани, која под менторство на Емилија Митреска ќе го представува Охрид на републичкиот надпревар во Куманово на 21 мај. Директорот на библиотеката, доктор Милчо Јовановски, денеска на свеченоста се осврна на работата на установата во текот на изминатите 365 дена, посебно на низата активности со кои го поттикнуваат читањето на еден непосреден и убав начин, посебно меѓу младите. За истакнување е тоа што библиотеката на основци од Охридските училишта им доделува бесплатни годишни членства. И на тој начин ги поттикнуваме сите млади да се вратат на кон книгата, не само на електронската, туку напротив и кон книгата која ќе ја држат во раце, ќе ја читаат и ќе го почувствуваат незиниот мирис, а едноставно ќе знаат каде е библиотеката, ќе дојдат да се дружат, затоа што библиотеката не е само читална и не е само место за издавање, туку е место во кое ние се трудиме постојано да имаме промоции, средби со автори и така натаму, и да ја отвориме и за други активности кои на некој начин ќе го свртат вниманието во нашиот Охрид. Библиотечниот фонд на градската библиотека Григор Прличев изминатиот период беше збогатен и со донации на книги, поради што денеска на 30 донатори од Охрид и целата земја им беа врачени благодарници. Настанот беше заокружен со врачување на награди на авторките Даниела Илиоска, Маја Мојсова и Силвана Јовановска, кои на манифестацијата напиши стих «Купи кафе» во чест на Светскиот ден на поезијата 21 март има најдобри поетски творби. Свеченоста по повод Светскиот ден на книгата со свој настап ја збогатија младите флейтистки од музичкото училиште Методи Патче. Инаку 23 април официјално е признат како ден на книгата од УНЕСКО во 1995 година, поради фактот што се совпаѓа со смртта на авторот Мигел де Сервантес, како и на најголемиот драмски автор на сите времења Вилијам Шекспир. Сајм за образование и кариера во четврток во Младински центар Охрид. Настанот е насочен кон нивните срношколци и студенти и нуди платформа за представување на образовни можности и кариерни патеки. Сајм за образование и кариера во организација на Младински центар Охрид ќе се одржи овој четврток, 25 април 2024 година во касарна Охрид. Сајмот ќе започне во 12 часот и истиот официјално ќе биде отворен од градоначалникот на општина Охрид Кирил Пецаков. На овој сајм ќе присуствуваат и ќе ги презентираат нивните програми и можности за учење, 5 средни училишта и 11 високообразовни институции. Дополнително предвидено е да има кариерно советување од страна на лиценцирани кариерни советници. Настанот е насочен кон идните средношколци и студенти и нуди платформа за представување на образовни можности и кариерни патеки. Целта е да обезбедиме информации и можности за студирање на полуматурантите и матурантите од Општина Охрид, велат од Младински центар Охрид. Општина Охрид и годинава во соработка со јавното предпријатие Градски пазар ќе го организира традиционалниот Велигденски пазар во вторник, 30 април, на плоштадот Крилшевска република. На базарот ќе земат учество сите заинтересирани фирми, занаетчи, слаткари, пекари, уметници, производители на охридски и македонски традиционални јадења и друго. Покрај продажно изложбениот дел, во рамки на програмата предвидена е и културно-уметничка програма, на која ќе настапат културно-уметничкото друштво Гердан од Бесери, Куд Гердан, Куд Отекс, Куд Фаланга и културно-уметничкото друштво Филиграни. Великденскиот базар и оваа година ќе има хуманитарен карактер и дел од собраните средства од продажба на производите ќе бидат донирани онаму каде што е најпотребно. Исто така, Обштинската организација на Црвен крст ќе постави свој штанд со кутија за донации, каде што секој посетител ќе има можност да даде своја донација за помош и поддршка на ранливите категории граѓани, информираат од Општина Охрид. Сојузот на синдикати на Македонија ги повика работниците на масовен протест на 1 мај. Бараат враќање на трошоците за храна и превоз и минимална плата од 450 евра во првите 100 дена од новата влада.
Работниците се борат за екзистенција, трошоците се превисоки, а платите прениски, кажа првиот синдикалец Слободан Трендафилов и ги повика работниците да се придружат на протестот во голем број, да бидат гласни и да ги упатат своите пораки до сите оние кои го бараат нивниот глас. Сојузот на синдикати на Македонија повика на првомајски протест на кој ќе го израза своето незадоволство од притисокот за нивна екзистенција поради зголемените трошоци за живот и ниските плати. Бараат враќање на трошоците за храна и превоз и зголемување на платите во првите 100 дена од новата влада. На 1 мај ќе побараме враќање на трошоците за храна и превоз, право кое го изгубивме во 2009 година поради бруто системот на пресметка на плати во Македонија. Ќе бараме зголемување на платите и тоа во првите 100 денови од новата влада, особено зголемување на минималната плата на најмалку 450 евра, онолку колку што истата изнесува во регионот, за да не се доведеме во ситуација нашите граѓани, работниците од Македонија да градат туги економии и да работат за туги интереси. Работниците во Македонија од јануари до април месечно се посиромашни за околу 3000 денари. Трошоците се преголеми, а платите се премали, рече Трендафилов. ССМ бара работниците да добиваат 20% од просечната плата за трошоци за храна и превоз. Имате во предвид дека веќе во синдикалната минимална кошничка околу минималната плата или над 20.000 денари изнесуваат трошоците за прехранување на едно 4-члено семејно домакинство. Зборуваме за лепи за вода, а не и за повеќе. Заради тоа, сметаме дека трошоците за храна и за превоз треба задолжително да се вратат на платите на работниците. Ако имаме во предвид дека 22.000 денари 500 е минималната плата од месец март оваа година, доколку ги пресметате трошоците за храна и за превоз согласно даночните ослободувања, ќе видите дека немате плата ниту 14.000 денари. Председателот на Сојузот на синдикати ги повика сите работници, синдикати и организации кои се борат за работничките права да се придружат на протестот. Протестот ќе почне во 11 часот пред работничкиот дом во Скопје, ќе продолжи пред собранието, пред стопанската комора и ќе заврши пред владата, каде што работниците ќе ги упатат пораките кои според првиот синдикалец треба да бидат црвен аларм за сите оние кои што го очекуваат гласот на работниците на 8 мај. Да погледнеме кои настани беа денеска актуелни во светот. Два малезиски воени хеликоптери се судрили и урнали за време на тренинг вежба, при што загинали сите 10 членови од екипажот, соопштила малезиската морнарица. Несреќата се случила во поморска база во северната држава Перак за време на проба, за прослава на 90 годишнината од формирањето на морнарицата. Се вели во краткото соопштение на морнарицата. Сите жртви починали на лице место, а посмртните останки се испратени на идентификација, пренесува Associated Press. Морнарицата соопштила дека ќе започне истрага за да се утврди што ја предизвикало несреќата. Стотина политички затвореници во Белорусија, приведени во текот на жестоката конфронтација меѓу властите и опозицијата во изминатите години, имаат многу сериозни проблеми и може би се на работ на смртта, соопштила Вјасна, Белоруската организација за човекови права. Вјасна, чија основач е поранешен Нобеловец, кој исто така се наоѓа за решетки, идентификувала 93 затвореници чија здравствена состојба е особено загрижувачка, поради проблеми со рак, срце, болести и други состојби, запоставени или лошо третирани во затворски услови. Белорусија започна брутална репресија врз опозицијата по масовните протести низ целата земја во втората половина на 2020 година, кога беше оспорена шестата последователна изборна победа на авторитарниот председател Александар Лукашенко. Стапува во сила првиот билатерален договор за стратешко партнерство меѓу ЕУ и Јапонија. Страните се врзуваат да работат заедно за да го одбранат мултилатералниот трговски систем заснован на правилата на Светската трговска организација, да го промовираат спроведувањето на Парискиот договор за климатски активности и да работат на имплементација на глобалните цени за одржив развој, информира Европската Унија. Во однос на билатералната димензија, договорот ќе има возможност на Унијата и на Јапонија да ја унапреда безбедносната соработка, заеднички да се справат со тероризмот и сериозните меѓународни злосторства и да го спречат ширењето на оружјето за масовно уништување. Дополнително, договорот треба да придонесе за зајакнување на соработката во повеќе сектори, како вселената, информатичките и комуникацијските технологии, индустријата, енергијата, транспортот, образувањето, истражувањето и иновациите. Германската полиција уапсила вработен во партијата Алтернатива за Германија во Дрезден под сомнение дека шпионирал за Кина, објави германскиот јавен сервис АРД. Според информациите, уапсениот Джанчи работел како близок соработник на главниот кандидат на АФД за изборите за Европскиот парламент, Максимилиан Крах,
Инспекторите се сомневаат дека тој испраќал информации за настаните во парламентот до Министерството за Државна безбедност на Кина. Осумничениот бил уапсен во понеделникот вечерта, неколку часа откако германското федерално обвинителство во Дизелдорф и Бад Хамбург уапсило тројца германци. Двајца мажи и една жена, посомнени дека работели за кинеската тајна служба најмалку од 2022 година. Телата на пет лица, меѓу кои и две деца, се пронајдени во куќа во Оклахома Сити, соопштила американската полиција. Загинатите биле семејство и починали од насилна смрт, пренесува NBC News. Полицијата била испратена во дом на околу 20 милји западно од центарот на Оклахома Сити, посомнени дека содржи тела, соопштил началникот на полицијата. Според него, на сите тела имало повреди кои изгледат како да се работи за убиство и работат на расчистување на случајот. Почитувани гледачи, ова е се во првиот дневник на ТВМ. Ви благодарам на вниманието со кое не следевте. Пријатно!